Здраво, драги пријатели, време е за уште една епизода на емисијата Се кладиме заедно со мене и се врати в спортски обложувалници. Морам да напоменам дека оваа недела завршува сезоната на овие емисии, како што ги имаме осмислено, интервјуа и разговори надвор од нашето студио. И веќе оследната недела веќе започнува сериозен фудбал и сериозен спорт и мораме да го пратиме, да правиме анализи, предпоставки, да типуваме. За оваа недела се потрудив да најдам еден специјален гостин. Фала ти за одвоеното време пред се. Тој е човекот кој што, ако пробуричкаш малку на интернет, ќе најдеш најразлични наслови. Еден од насловите започнал исто да игра 1986-87 година, а насловите на интернет кој што ќе ги прочитате за него се од Поешево до Бундеслигата, јас ти речам и повторно назад. Точно така. Самиот за себе ќе каже дека е можеби најстариот фудбалер кој што трча на фудбалските терени низ Македонија. На 48 години, пред тоа беше пред колку лани или ломнани. Има една снимка на интернет, на 48 години се уште има топ во ногата, тоа е Тони Мицевски, ќе ни каже нешто повеќе околу целата оваа приказна за него, за фудбалот и така натаму. Пред се, фала ти, благодарам за издвоеното време и за овој разговор кој ќе ти го поминеме. Се надевам квалитетно. Благодарам што ме поканивте, бидам гостин на твојата емисија. Се надевам дека ќе имаме добар финиш за летот. Секако и како последна емисија, мислам дека е момент да кажеме убај работи, да на гледачите да му пренесиме некои работи што наистина не ги знаат, може би за мене и за наистина за клубовите што сте и во Македонија и надвор Македонија. Така, ако беше во Америка, ќе имаше буквално америчка приказна од Поешево до Бундеслига, стварно звучи фасцинантно. Како започна целата приказна? Со тебе, со фудбалот и со сите тие игри во тоа време, 86-87 година. Значи, мојата кариера, како што веќе напоменавте, значи на 15 години веќе започна, наступувајќи за мојото родно место, мојото родно село Поешево, каде што потекнувам. Знаете, село кое моментално може едно од најспортските села во можеби во Европа, каде што имаме тројца репрезентативци на Македонија и веќе 4-5 второлигашки и прволигашки играчи, значи, а селото број 45 куќи. Наистина, можам да се пофалам. Пошто и од истот кај мене, значи, од истото село потекнува и Ставрески, значи, Горан Ставрески, репрезентативци, да, и тој беше на неколку надпревари капитен, така да, наистина е гордо за селото, али да се навратам на тоа што... Препред да приминеме на тому со приказната. Дали сега има милионски договори во Поешево? Не, сега се работи за друго. Да, се работи за чисто, значи, да не сгасни клубот, едноставно да продолжи да живе, бидејќи имаме се уште некои деца, младинци кои сакаме заедно со нас како постари играчи да пренесеме некои знаења, нешто што сепак и за нас е, и за мене лично јас зборам гордост дека се уште се такмичи во овие лиги, во општинската лига, бидејќи пред само неколку години, 4 години настапуваме и во регионалната лига, трета лига, каде што котиравме навистина добро и во тие 4-5 години имаме и настапуваме 3 пати во Купот на Македонија. Значи, како освојувачи на општина Битола, настапуваме и во Купот на Македонија, играчи со Ренова, тогашен шампион на Куп на Македонија, со Брегалница Штип и со Гостивар. Така да, наистина, за клубот е нешто што многу ретко ги имат во нови дел од Битола. Јасно, и сатисфакција, и тој за вас, и за родното место. Самата приказна како започнавте? Како што кажав, на 15 години започнавме, значи, да играм фудбал, иако немав право да настапувам. Како деца, навистина, бевме доста, да кажам, квалитетни, значи, се работи лично за мене, за мојот брат исто, кој важеше еден од, навистина, може би, ете да кажам, и најдобар играч во таа лига. Тогаш по препорака на некои луѓе бевме препорачани на Дјоко Хаджијаски, тогашен тренер на Пелистер. И Дјоко во една прилика рече дека ќе дојде да не гледа во Поешево и тоа го направи. И дојде еден надпревар каде што навистина јас и брат ми навистина одигравме одличен надпревар, како и секогаш мислам во таа лига. И после надпревар Дјоко не повика и малце разговаравме и седите работи, но му стана чудно на Дјоко дека наместо ние бе, јас бев роден 70-та, а бев пишан 65-та година. Заради, да исполни квота. За да имам право за да играм во таа лига, значи мене и брат ми не пишае по 5 години постар. И после Дјоко, по една прилика, му рекол на тие пријатели што беа, што му рекол дека се квалитетни, му рекол, па јас не ги земам, вие се стари играчи. Така, значи, што 20 години јас имам во Пелистер.
Така да после 6 месеци Дьоко дозна дека ние сме направени книжки да се налажно, дека не играме, за да можем да играме, значи дека фалсификат на некој начин. И така да се изненади Дьоко и после тоа, јас како играч од Пајшов продолжив за екипата на ЗИК Новаци. Една екипа која навистина беше многу квалитетна, која се надпрелеше во тогашна како, како некоја македонска, македонска лига, бидејќи Пелисер се уште беше во втора лига, настапуваше тогаш и од Новаци јас дојдов во Битола во моменти кога на некој начин се растураше Југославија и Пелистер доби место во прва Југословенска лига, значи кога се одделија Словенија и Хрватска. Некако како ги направија, не знам точно како, по дефолт ги ставија како градските да бидат значи, во прва лига. И после Пелистер, не знам, значи од Македонија го префрлија во, во првата Југословенска лига, така да во тој период веќе од Новаци дојдов во Битола, али за, во тој период замине Дьоко Хаджиевски од Битола. Така да една година, една сезона, значи се надпреруваме во Југословенската лига, која навистина за мене беше, не знам што да кажам, да дојдеш од Новаци и да играш против Звезда и Партизан, мислам, дека секој играч би го посакал тоа. Сум имал може би таа среќа, те сум настапувал и во, во Београд против Панчев и Најдовски против нашите, против Михајлович, Савичевич, значи таа генерација на, на играчи на Звезда кои го освојат, која освоја Лигата на шампионите. Така да навистина, еден почеток кој секој би посакал да има. Како што прочитав по некој интервју, сте имале понуда исто и од Партизан, некаква своевремено во додека сте биле во Пелистер, дали имаше некаква понуда, на кој начин одеше во тоа време, дали доаѓа тренери, гледа. Сега многу полесно, преку интернет може да видиш за секој се детално од Facebook, пак натаму до специјални видеа од на терен. Во тоа време како беше? Значи тоа беше тоа што, значи прва Југословенска лига, значи ние четврто коло играме со Партизан во Битола. Значи како домаќини, а тренер на Партизан беше Вица Осим. А Партизан беше навистина доста силна екипа, значи настапуваше и Мијатович. Имаа доста квалитетни играчи и во Битола ние загубиме со 2-0, ама јас остав еден одличен печаток, така да после натпрва и самиот тренер Вица Осим се распрашуваше за мене кој е ова дете, колку години има, дали е слуган војска тоа, значи а јас бев веќе, значи јас одев како помал и тоа го направив. Во, во тогашна ДНА, значи јас да речам во Валјево бев исто и војска, така да тој се распроша како е можно да биде и војска и ова дете да биде овде. Значи, веќе стапија контакти и по само 6 месеци во, веќе имаше први контакти со нив, значи во Битола дојде Бјековиќ и Стојан Черистески. И имавме разговори со тогашниот председател Бутлевски, али за жал, значи Пелисте тоеш побара некоја сума што навистина не би можело, може би сега во моментот некој да ја плати. Да, да, тоа е тој синдром, што го поседуваме да го запре. Да, се работеше за милион марки, значи оштета за, за клубот, што јас инсистирав дека тоа е навистина некоја сума, знаеш, овона, али знаеш тогаш, јас дете, да, ва, да, седи си ти. Седи ние, за нас е, за нас, заедно ќе ти успееме. Да, да, да. Ми ние вака, пропадна е првите разговори, после една година повторно дојде истите луѓе, Бјаковиќ и Стојан Черисовски, и повторно истата сума и се откажа. Значи, и после потпишав јас уште еден договор за Пелистер. И така да 96-та година, најде јануар, заминав за Германија. За Германија. И веќе започнува другата приказна. Таму за тенис Борусија. Првиот мој клуб, значи кај што потпишав, беше екипата на Ханза Росток 96-та година. Значи тоа е екипа која влезе во прва Бундеслига, значи во та пред таа сезона. Така да навистина клубот беше супер организиран, значи да не, јас не би разговарал за финансиски и за мислам услови за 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 фудбалот, воопшто не треба да се разговара во таква една земја. Навистина беше одлична, одлична сезона, одлично одличен клуб. Третманот од нивна страна и како се чувствувавте, која е таа разлика еве помеѓу тој фудбал и овој фудбал? Кој тоест тој фудбал кој што претходно бил си го играл тука? Знаете како, значи да дојдете од Битола, да влезете се да играте во Дортмунд, прва прв натпрва, тоа мене ми се случи. Дали имавте страв, значи да таа чувството какво е? Јас искрено да бидам, искрено да бидам, значи кога излегуваш на на стадионот во Дортмунд, и ти се чини дека трибина да ќе падне над тебе цела. Значи, за прв пат игра пред 50-60 тилјади. Неверојатно. Значи, наистина, ете така, например, и самиот, на многу пати ќе му кажам на моите пријатели дека како во сон миди таа слика, дека од секој сум велел, е, баш сакам прва утакмица некогаш да играм као дете на овој стадион во Дортмунд. И таа желба ми се исполна. Значи, првата утакмица играме во Дортмунд, каде што и победивме, а Дортмунд беше
исто тогаш победник европски победник. Значи е освен лигата на шампионите. Значи и ние дури ги победивме 1-0, што наистина јас не можам да верувам дека знаеш дека ние можем да победиме. Али ете се е можно во фудбалот. Да, да, да. Така да тоа ми е еден спомен што никогаш секогаш ќе го зборувам, секогаш ќе го паметам. Разлика е огромна. Значи многу голема разлика значи... во третманот, во инфраструктурите, во значи, дали си ти необходни работи, инфраструктурата, што три уствари треба да промениме за да имаме некаков европски фудбал? Без тоа нема да има фудбал. Значи ние можеме да разговараме колку и да правиме без инфраструктура, без терени, без деца кај што ќе може да работат. Ние зборуваме за основни услови да, сега. Значи ние овде зборуваме да, тоа е таму, значи јас ако ви кажам дека ние имавме 5 терени помошни за тренинг, значи имавме главен стадион, имавме терен кај што помошниот терен беше со грејење, каде што го зима имаше снег, а теренот е зелен. Значи ние такви услови зборам за екипата на Ханза Ростов. Да, да. Да не разговараме за екипата на Бајер Минхен, на Дортмунд, на Шалке, тие кај што има тие 10 терени. Значи нешто што да кажам, значи сигурно еве веќе некои мои колеги кои укусиле да видат таму тоа и надвор веќе знаат како е, али навистина услови има и тогашната германска Бундеслига беше многу силна за разлика од сега. Тоа е тоа што треба да го имаат нашите млади фудбалери сега да стигнат на таков терен. Еве, вие се уште веќе речам дека се занимавате со фудбал, играте се уште активно, на колку години? 49 години. 49. Да. И се надевам дека ќе продолжам доколку ме служи здравјето уште 5 години најмалце, бидејќи додека има вакви деца кои не сакаат да играат многу фудбал, не сакаат да тренираат. И така додека можам да ги дриблам, ќе играм сигурно. За се смеам, не знам до кога ќе можам така ете. Супер. На некој начин, знаеш, драго ми е што се дружам прво со сите тие деца и општо на пример за овој регион, овие села што одиме на вистина едноставно наш поешево важи за магнет на една екипа кај што играме неколку стварно репрезентативци, првотимци од Пелистер и секаде кај што одиме во села се добро дојдени, сака да не видат и тоа за ради тоа ми е поќе сакам да играм. Па, играме јасно, да. По големите така села Новаци, Могила, Кравари, Бистрица и така на. Каде што луѓето сите доаѓаат, сакат, чекате доаѓаат Ставрески, Митиски, сакаме да ги видиме. Знаеш, и заради тоа повеќе играм, али мислам дека тука сме. Знаеш, али да се навратам на прашањето. Да, што е необходно за еден млад фудбалер и дали значи, доволно има ентузијазам? Да. Заради значи, тоа што на крајот ние останавме на тој ентузијазам, а некако треба, мислам, дали да се мотивираат повеќе некако парично, не знам точно што е уствари тоа нешто што е потребно за да стигнува до европски клубови. Прво треба да имаш желба. За нешто што го работиш, така како и јас, како и вие исто, значи треба да имаш желба, значи во овој период, во овој момент, јас не гледам многу желба кај некои деца. Имаме ние многу квалитетни деца кои навистина вредат, али за жал повеќе се свртуваат према телефоните, према шетањето, према кафичите и тоа како демек, не морам јас да тренирам. Значи ти работи одам јас ќе му тренирам на Тони или не знам или на Марија, така на некој начин. Мора да свади доколку сака, значи мора да се вложи сами од себе си. Значи за да успее во понатака во кариерата, а не само да дојдам да тренирам во зборам во Пелистер, да тренирам 4-5 години ми е гали, ќе одам, ќе се истуширам, ќе си одам. Да. Така јас завршив, не е тоа. Тоа е промашена работа. Значи едно не одиш на училиште, значи ние фудбалери на такви сме, на тренинг, припреми, ова и нашата ми семана јас не тренирам. Така и не одам и на училиште. Али пред се и битен фактор е многу инфраструктурата. Значи и да имаш стабилен клуб кај што ќе навистина ќе можеш да му посветиш многу внимание. За жал ние еве јас зборам за Битола, тоа го немаме. Да. Значи со еден стадион кај што тренираат 10 школи, значи фудбалски на 20 метра. И останува некоја една школа останува. Во моментот на школа нема поголема амбиција, барем јас не го гледам. Или многу гледат по интернет, знаеш, многу мислат дека многу лесен е патот до стигнувањето. Точно така е моето чувство, не знам. Значи гледајќи ги во момент последните години и резултатите на клубот, значи на Пелистер како клуб. Е па баш и тоа ми следното прашање, значи, за Пелистер, што можеш, прогнозирате и што гледате? Значи јас затоа викам, значи растурен клуб, кај што цело време нема ова, нема ова, нема она, нема пари, дај пари и сите работи, нема ни добра иднина за такви клубови. Јас се надевам дека клубот ќе се стабилизира, сега ја мислам дека се на добар пат ова сезона да влезат, значи да се вратат во елитната лига на Македонија. Па ние да гледаме квалитетен фудбал, малку да се врати повторно на трибините. Да, нормално, знаеш како, ние имаме сега зборам по 500 гледачи, 700 гледачи, 1000 гледачи. Значи тоа е навистина
многу малца за еден клуб, како што е Пелизер, име како клуб со традиција, значи со име. Затоа и мислам дека неопходно е на Пелизер да се врати што побрзо во лига, во квалитетната лига. Неопходно е битува да размери дека треба да се направи уште неколку терени, кажеш ли, може деца да добро, да тренира. Се борим уште со трибина. Неопходно е дека треба пари, неопходно, значи без тоа едноставно нема спорт. Фудбалот е скапа играчка. Јас кога разговараме пред емисија, јас кажам дека многу скапа играчка фудбалот. Навистина ние имаме фирми во градот, имаме тука ни Рек Битола, значи имаме и други компании кои што еве општината може да доста пари. Значи ние што можеме да направиме на еден клуб кој што навистина ќе конкурира во првата македонска фудбалска лига, ако не и да биде горе. Значи зошто Битола да нема клуб кој што ќе игра се такмичи во Европа. Значи стадионот се гради, навистина се стварат некои услови, али сигурно дека ќе треба време. Али младите мора да сфатат дека без работа, без треник и без желба, ако не постои желба. Тоа е едно нешто што мора да. За македонската репрезентација стиграле колку пати до сега? За македонската репрезентација, значи јас сум одиграл 46 официјални натпревари, од кои имам некаде сигурно околу 8-10 неофицијални. Неофицијално кај што не бе во календарот на FIFA и UEFA, али ние каква репрезентација требаше да играме. Значи, јас сум од првата генерација, значи фудбалер, значи кој првиот натпревар го одигра во Кањ, јас сум дел од таа репрезентација, значи да кажам кој ќе остане секогаш запишан и тој резултат и тај историски ден. Навистина и сум последниот може од таа генерација која заврши по репрезентација. Тој се уште играм. Али ете да речам дека јас сигурно дека ќе можев да допринесам уште една година две сигурно во репрезентацијата, али по барање на некој селектор кој ќе дојде дека сака да е помлади екипата и сите тие работи да стојам на тоа дека нема проблем, дека треба се помлади. Така, али немаше ни мислам таква селекција може да направиш во Германија, а не може да направиш во Македонија, ти имаш 7 квалитетни играчи, ништо повеќе. А што прогнозирате, дали ќе учествуваме во некој квалитетно натпреварување со македонската репрезентација? Тоа е баш тука е негде прашањето да. Околу единствена можност сега, значи не се јавува со играњето на Купот на нациите што сега, значи нас неделата уште два натпревари, каде што ќе можеме да фатиме едно такво такмичење. Се ова другото е додека има такви репрезентации кои играме во групи, на пример, како што се сега Австрија, значи кои се на Швајцарија, мислам дека Австрија, Швајцарија сигурно. Да, доволно се. Значи доволно јас ги кажам тие две, каде што навистина се многу далеку по-квалитетни, да речам. Не дека ние немаме репрезентација, значи јас сакам да кажам дека во последните 2-3 години навистина веќе добивме една репрезентација, една млада генерација, значи секако така со искусниот Пандев, којто како му е потребен на репрезентацијата, добивме нешто на некој квалитет многу подобар за разлика од тоа што ги имаме пред 6-7 години. Така да се надевам дека еве, значи сега веќе имаме играчи кои настапуваат во по-квалитетни лиги и тоа ни дава за право да мислиме дека ќе имаме многу подобри резултати. Јас се надевам дека со добра работа на Фудбалска федерација на Македонија, со добра организација, дека ќе можеме во иднина, понатака дека ќе можеме да конкурираме за едно место, барем кое води на една европска премија. Дај Боже, ме интересира некое мислење за најатрактивната премиер лига, нешто, некое твое размислување. Многу пари, значи, многу пари, многу квалитетни играчи, може би за мене едно од најквалитетните првенство во Европа, а може и во свет. Значи, пред се се вртат пари? Значи, ние кога разговараме, милиарди, значи се вртат пари околу спонзорски права, телевизиски права, што за право му дава на секоја екипа, например, да купува играчи какви што сака. Значи, ние денес разговараме за 200 милиони евра, за 150 милиони евра за играч, 100 милиони евра како на шала, како да, знаеш, и сите тие работи. Затоа моментално значи најдобрите европски фудбалери, значи сите се преселуваат во Англија. Значи кој ќе земиш од Манчестер Сити, значи кој навистина и ова година ќе биде еден од најквалитетните, по моја мислам дека ќе биде освојувач исто на премиер лигата, тука и Ливерпул кој ќе конкурира, значи Арсенал. Така да, еве Манчестер Јунајтед јас не би го ставил во овој момент, бидејќи ги продај некои играчи, може би, и ова година може сигурно нема да конкурира меѓу првите 4, сигурно сум дека нема да биде меѓу првите 4 екипи во Англија, така да
сепак со овие три екипи, четири што се квалитетни, дека ќе бидат пред нив. Али за најквалитетно првенство секако за мене е англиско. Кажи ми сега, дали се кладиш по кладилници, дали типуваш и дали пратиш точно, правиш добри комбинации? Ако кажам дека не типувам, ти ја излажам. Значи, јас, како и секој, значи, така, сакам да изиграм, например, да речем едно ливче, односно сакам да се пофалам дека фатив. Знаеш, бидејќи многу, јас сум од таја бранша, точно знам како е тоа. Знаете како, бидејќи многу луѓе, јас кој ќе влезам в кладилници, одма ми викаат, еве го тоа не дојде, ај кажи ни некој утакмица. Па баш беше тоа муабетот, кога ги припремам чисто и прашањето и како да го водам разговорот, ми рекоја, праше го дали се клади, ги имаме видено. Да, да, значи играм, одам, значи не дека, како што кажам, дека не играм, сакам да се кладам, односно ми е цел да фатам и да се попалам, дека така, фатам, али многу ретко фатам. Така да, кој ќе ме прашува други пат, да не ме прашува подробно, може ти поќе знат ова. Значи, не значи, ако сум футболер, дека ја знам точно дека кој ќе победи. На кои игри, што типуваш? Претежно играм фиксови, значи, често играм кец двојка, икс никогаш не играм, не играм. Значи, може би дупла шанса некоја, така да... Или ќе изиграм некој систем, ливче, некој систем, ливче, така да ти му бараш 4 од 6, 5 од 7, така да поголеми квоти. Во Евро тип има типување исто на првите 15 или 30 минути. Што предлагаш дека е најдобро да се типува? Во тие, освен X, заради тоа што често пати во првите 15 минути X, и тогаш е низок коефициентот. Дали има шанса за во тие 30 минути да има преврати, да има... И то како. Сега зависи, например, знаеш, со кој екипи ги типуваш. Сега, ако типувам јас, например, Манчестер играе со некоја екипа, нормално да ги типувам единица или два гола прво полувреме. Така што голема е веројатноста да биде така. Значи, затоа и некогаш и јас се дека што гледам дека и малите екипи, односно на коефициенти 2, 10, 2, 30, дека може да биде кец прво полувреме или првите 30 минути. Значи, секојаш клубовите имате еуфорија првите 20 минути. Знаеш, домашни екипи. Ебе некој од што стоите и некој од натре работи. Домашните екипи секојаш имате еуфорија и секојаш инсистират и сами трените дека првите 15 минути да постигнеме гол. Што сега не можам јас да кажам дека треба на Ливерпул така да му играш и на Манчестер Сити или на Бајерн Мюнхен. Али овие што се помали клубови кои што си играат, сигурно дека домашниот терен секојаш предност публиката, каде што првите 30 минути сигурно може да падне гол. Значи така да, ете да кажем еден тип, ете да речем за гледачите. Често пат има приказни случаи како, аха, сега тој е платен таму, ова е договорен меч, пример. Дали има вистина во тоа во големите клубови? И колку е таа вистина? Дали останува само на некоја спекулација или има вистински дилој? Например, на полувреме се договорија, готово. Вака играм јас, за жал, јас кога игравме ние, немаше кладилница. Имаше една и беше таа, некоја си кладилница, само две утакмици од англиско, две од германско, така, на некој начин. Навистина денес веќе со овие кладилници не може човек да предпостави што ќе се случува. Дали кладилниците имат влијание врз фудбалот? Па, ако гледаме на некој начин, дека скоро сите екипи по квалитетни ги носат. Значи, логото му е спонзор, му е кладилница. Так. Не значи тоа дека сега тие клубови, дека сега тие Манчестер Сити, тие наместо такмица да со банли. Да. Тоа е смешно, така да кажем. Па и јас предпоставам дека не е толку едноставно. Значи, тоа е смешно, или сега да дојде да ти речи, еве јас земам пример за мене, кога за репрезентација да дојдеше да ми речи некој, слушај, ќе ви дајме по 2000 евра, ќе изгубите утакмица. Мислам дека немаше да влезе поќе во соботувална и селектор и било кој. Така да не можеш ти во едни такви клуби кои што ти заработат по 10 милиони евра, 15 милиони евра годишно. Да, толку едноставно да е тоа. Ти така да едноставно да го направиш, да можеш слушај ово. Да играш со неговата кариера. Верувам дека постои можност, постои начин во малите, значи држави каде што клубовите немаат средства доволно за да речам да ги издржат сите обврски вона. Јас верувам затоа што со оглед на тоа веќе гледам дека веќе една некој клуб од Албанија веќе исфален од лига, од Македонија беше исфалена победа. Значи дека нешто тука се случило. Јасно. Дека не може некој да случајно тече и нема да игра сега ти фудбал. Значи дека имате информации сигурно и тие дека Интерпол е замешан и сите ти работи полиција македонска и така да имат сознание дека се прат такви работи.
Така да мислам јас. Така малку дека... губи од смисла цела идеја да, за фудбал. Да, али да претежно тие такви случаи се случуваат во земји дека што се нема, значи кај што се посиромашни земји, кај што фудбалот не е на некој ниво, така. Да речеме ми се да кажам во Германија, да ти речи исто да го зборам, значи да дојде да ни рече. А ние сме 15 нации натре. Значи играчи. Да. 15 држави сме. И да ми рече случај ти се мислам тоа нема до сега не ми се случило. Така. Мислам, знаеш, а мислам дека и овде истото може би, ете, да кажам некаде, во овие земји може. Да, во овие земји баш не. Да, да, сигурно кога веќе има еве исфрлање на екипи, јасно, дека сигурно да. Се случило тоа нешто. А, окей, фала ти многу на разговорот. Ова е последната емисија за ова лето во ваков формат. Последната недела се гледаме во студиото, продолжуваме со прогнози, типување и така натаму. А од нашите поддржувачи, пријатели, Евротип спортски обложувалници, имаш една кеса, ти благодарам. Благодарам. Разговорот, пак се гледаме. Се гледаме, благодарам. На вас, поздрав до сите гледачи.